Денес, како што гледате по насловот, ќе пробуваме Бака чипс. Значи, тука имаме класик, како што гледате тука пише класик. Тука имаме тебрасти, исти чипси ко ребрасти чипси, значи, ама само што се овие од бака прасе, значи Бака чипс имаме. Ај! Океј, значи прво ќе пробаме класик. Како што гледате, овие класик се. Види ова свињата, свинска е, не? Свинска е. Се отвараме. Романтично. Мириснајте како мирисе. Бао, еј. Ко нормални чипси, бе. Че да пробаме, ајде. Извинете што ме нема долго време, нема врска. Многу се романтични. Тебе. Јас ќе си ги јадам овие. Ајде. Океј. Значи, овие оцена му да, или не, на крајот ќе ги оцениме двете. Исти се, значи, ко обичните чипси, значи, сите што ги имаме. Ајде, сега овие, тебрасти, значи. И овдека има свиња, бе, ова телешка да не е. Ајде. Ајде. Ист мирис, само малце по тебрашки мирис. И сега пробаме, леле, како е свиткано, како капа, може да нешто. Искрено, ко чименто да јадам. Не, шала на страна, убави се. Сега овде бе 1 динар за Бакину фондација. Ха, бе. Океј, значи, овие изгледаат свинско се. Ви препорачувам да ги пробате. Океј. Океј, пред да ги оценуваме чипсите, значи, да ви кажам зошто ме немаше. И да го изедам ова уста прво. Ме немаше бидејќи бев хакиран на... Не, се шалам, не бев хакиран. Не бев слободен, едноставно, не бев слободен да снимам видеа и не снимав еден месец. Малце пауза да направам, знаеш. Океј, значи, ајде да ги оцениме се чипсите. Овие, че уште еднаш да ги пробаме овие. Океј, значи, на овие тебрасти чипси. Поздрав до Бака Прасе, значи, ако го гледам долу, не бе шанс. Лол. Океј. На ова му давам 8,5 од 10. Океј, класик. Што бе се, исто пиши 1 динар, фондација за Баку Прасе. Ајде. Овие не ми се толку, овие се класик, но овие му давам 5 од 10. Во ова видео ги пробавме овие двете, двата чипси на Бака Прасе и ако ви се допадна видео, ставете лајк, ако не дислајк, ви ветувам дека ќе бидам поредовен од сега. Сабскрајбете се на мојот канал и се гледаме во наредно видео. До тогаш, поздрав!